Меѓународен фолклорен фестивал Великденски средби 2024-та, јубилејно 20-то издание во манастирскиот комплекс Свети Ѓорги во Радовишкото село Раовица. Значи, на домашен терен сме со изворна македонска музика. Димче Петров ова утро, еден од организаторите и директорот на фестивалот, е гостин во Македонија наутро. Добро утро и добре дојдовте во нашето студио. Добро утро, благодарам на поканата и на одвоеното време од страна на Македонската радиотелевизија, што доди простор да го малку да го прикажеме нашиот фестивал во подобро издание и да ги известиме нашите сограѓани од Република Северна Македонија, па и понатаму. Да, не малку, туку многу време ќе одвои Македонската телевизија и одвојува за ваквите наши изворни настани. Овој македонски меѓународен фолклорен фестивал, односно фолклорен фестивал кој што се одржува во Македонија, затоа сакаме да го кажеме дека е македонски, се одржува веќе колку? 20 години. Да, ова година јубилеј. Прославуваме јубилеј 20 години од почетокот до организирањето на фестивалот. Па се надам дека ќе продолжи и ќе славиме уште поголем и дека Македонија ќе е горда на овако фестивал и ќе се прочири уште поголемо светло. Добро, велите, меѓународен фестивал во Македонија, колку гости доаѓаат, од каде доаѓаат гости? Па вака, за оваа прилика доаѓаат гости од Србија, од Косово и од Бугарија, од странските екипи и секако од Република Македонија има дел поголем број на екипи. Така. Каква е програмата, што се ќе биде понудено за оние што ќе дојдат? Така, селекцијата е направена врз основа на оние екипи што добивале награди во овие изминати 20 години. Па за таа цел има покането доста квалитетни групи и има народ да види нешто убаво и за очи, и за душа, и за срце. Какви се песните кои што се изведуваат, кои што се интерпретираат? Фестивалот од изворен карактер и само на ора, сценска изведба, обичаи, песни, имаме само бетното на два дела, една од бугарски дали и еден настап од нашата, од Китка, членовите на Китка, од повозрастната група. Так, наидува ли на аплауз, оно што се случува на сцената од присутните? Во колкав број публика очекува? Па вака, тешко, дека со зборови можам да го опишам чувството тоа на манастирот, па се собираат околу 1000 учесници, само на танчери, играорци и тоа. И плюс публика, имавме рекорд 2016 година, имавме околу 7500 публика. Да во Кошница, во на еден манастирски прекрасен комплекс, да се обереш 7500 луѓе е многу. Како се сногијате со таа гужва која што се случува таму со толка број на луѓе? Желбата и љубовта према фолклорот се може да поднесе, па и ние. Се сногијаме со многу труд, вложување во организацијата и за да нахраниш 1000 учесници, тоа е многу и да ги удостоиш. Сме имале гости по децава сместени по членовите, по 250 гости од странство. Сме имале дури 8 екипи меѓународни. Како е да се биде дел од еден ваков настан од организацијата? Каков е предизвикот за организаторот? Што се треба да се изреализира? Секако, за да се... предизвикот е голем и со секоја година сакаме све по-успешен и да внесуваме нешто ново и фестивалот да го направиме на едно големо здание. Ама, за жал, институциите во држава, иако го препознаваат дека е многу добар, ама финансираат фестивали што... Па еве, еден поттик за сите кои што се подготвени да размислат, ако не оваа година, тогаш наредната, за оваа година е веќе доста да се учествува во подготовката, затоа што фестивалот е кога, в недела? Па, со завршување на фестивалот оваа година почнува конкурсот на пријавување на екипи за следната година. Фестивалот е на 12 мај, сега во недела. Ги повикам граѓаните да дојдат да видат една убава гледка, една убавина на душата и да избегнат малку, да се малку ослободат од овие два месеци во изборните. Тоа, бидејќи бевме сите под притисок. Примарието ни беше во изборите, сега малку да се опуштат и да видат една прекрасни ора, обичај и прекрасни играорци од Бугарија, од Србија и од Македонија и од Косово. Добро, а имате ли простор каде да се соберат сите кои што сакаат да дојдат? Паркинг простор и така натаму и така натаму. Дали има, е се подготвено? Има, и за возило има паркинг и направено специјално, има направено. Има публика кај да се смести.
Има доста простор што може секој да го гледа, дали да биде возможно да гледката да ја има добината. И освен промоција на македонската музика и македонскиот фолклор, има и уште една цел организирањето на овој фестивал, а тоа е промоција на што? На китка, не би било китка ако не помогне за селскиот туризам и да помогне на манастирот за вообразување на манастирот и да допринесеме со наш придонес за манастирот да се обновува. Бидејќи до такво здание изградено од титорот Николајчо Николов, е една најголема убавина во нашиот крај. А сега на крајот уште само да споменеме и да напоменеме за колкаво село се работи, селото Оравица, за колку жители, од каков Оравица, капацитет е ово? Оравица не е баш село, наликува малку и на град, бидејќи Оравица е меѓу поголемите село, може не најголема, ама меѓу првите пет во Македонија, има околу 700 куќи и околу 2300 жители. Ама за жал, миграците да си го направи своето, сега сме малку запуштени. Еве шанса да се вратат убавите денови. Димче Петрови, благодариме. Уште еднаш ќе напоменеме 12. мај, да. Кога почнува фестивалот? Така, да ги повикам граѓаните на Република Македонија, па и пошироко, кај што се гледа македонската телевизија, да дојдат, да присуствуваат, да бидат во 10 часот најкасно на манастирскиот комплекс, бидејќи во 10 часот се подготовките за дефилето. Дефилето е во 10:30 часот. Во 11 часот започнува фестивалската програма. Во 15 часот е планирано прогласување на победниците. Значи целодневна програма која што ќе вети многу фолклор, многу убавина, многу... И од кој ќе бидат гостени и членовите на ансамблите и на културно-уметничките друштва, ќе има графче и за гостите од... За присутните.